Едукативна сликовница со дигитални задачи под наслов „Петар учи за здрава храна“ е првото испечатено дело на оделенскиот наставник Соња Трифуновска од Тетово. Истото е наменето за учениците од трето оделение, со цел преку случките на Петар да можат да разберат зошто треба здраво да се хранат, но и учењето да им биде забавно и преку игри, вели Трифуновска. Мојата прва книга ја напишав како одговор на потребата која што ми се јави кај мене, своето знаење кое што го стекнав досега како оделенски наставник да го пренесам, но исто така посакав учениците, односно децата, да учат на малку поинтересен и малку позабавен начин. Не е само приказна која што е поучна, туку во неа има многу едукативни задачи, има образовни игри кои што ќе бидат интересни за дечињата и преку кои што ќе можат тие да ги применат своите знаења. Таа е издадена од страна на издавачката куќа Едукамак на Ели Маказлиева, кој е докажан едукатор. И ова е промотивно издание, додека пак во месецот март, на почетокот, значи, на месецот, ќе има издание со поголем тираж и ќе има книгата во книжарниците. Трифуновска вели дека веќе работи на две нови дела во серијалот Едукативни сликовници. Додава дека во создавањето на книгите многу е важна и соработката со другите наставници за поголеми резултати во образовниот процес. Во периодот кога ја пишував книгата, имав многу добра соработка со една моја колешка, оделенски наставник, Гликерија Илиоска, и таа ми беше малку мотивација за да ја пишувам книгата, зашто во исто време и таа пишуваше, и двете издадовме книги. Таа има две книги, Творечка работилница 1 и Творечка работилница 2, за устно и писмено изразување и творење. Е, сега оваа наша соработка секако дека претставува доказ како, на пример, наставниците ако соработуваат и ако си разменуваат мислења, дека ќе постигнуваат многу поголеми резултати во образовниот процес. Инаку, тимот на емисијата Растеме подготви емисија на тема здрава храна со оделението на Трифуновска, која ќе може да ја проследите во среда во 21 часот на програмата на телевизија Кисименада.